Тамара Илиевска и Ненад Цоневски се најдобрите германисти на 45-та регионална олимпијада по германски јазик, која викендов се одржа во основното училиште Гоце Делчев во Виница. Во организација на Сдруженијето на германисти од Истокот, своите познавања на германскиот јазик, граматика, комуникација, ги тестираат 34 ученици од 8 одделени и 8 ученици од 2 година од средните училишта од Струмица, Пробиштип, Виница, Свети Николе, Каменица, Радовиш, Делчево и Штип. Над преварот покрај писмен имаше и устен дел, кој беше одлучувачки, но за менторите и учениците успехот не е случаен. Секоја година до сега редовно учествуваме и редовно нашите ученици земаат некој од првото до третото место на регионалните натпревари. Беше добра конкуренцијата, па не очекував нешто многу. Но... И сега за државниот натпревар, како се твоите разговори? Треба се припремаме, голема амбициозност да има и тоа. За првите три места следуваа награди и дипломи од Сдруженијето, а државниот натпревар се очекува да се одржи кон крајот на март и почетокот на април. Учениците кои усвојуваат први место од осмолетките и првите три од средношколските добиваат стипендија со неколку неделен престој во Германија, каде посетуваат интензивни курсеви за изучување на